Денеска започнуваме со подигање на нова зелена површина на улицата Маршал Тито од кружниот ток до училиштето, до средното училиште Никола Карев. Значи, оваа површина ќе се подига заради тоа што долги години уствари воопшто немаше водовод, па конечно сега се одлучи да се стави водовод и да на тој начин да може да се одржава. Во спротивно не можеше да се одржаваат тие зелени површини. Покрај сите работи, значи, финалните работи ќе бидат со сеење на трева, со садење на трендафил, со садење на сезонско цвете, што значи дека овој простор ќе биде прекрасно оплеменет, не само за граѓаните, мислам и за целата општина. И можам да кажам, не само молба и апел до граѓаните, бидејќи ова ќе биде прекрасно место, многу труд се вложува, многу финанси се вложуваат, за да биде трајно решение, апел до граѓаните да го одржаваат, да не преминуваат, нели, да не вадат цветиња, како и секој пат шо е, ситуација да не се уништува. Е така. Планираме и вдолж булеварот Гоце Делчев, од кружниот ток на поштата до жито Струмица. Исто така и таму мислам ќе има реновирање, бидејќи таа е многу годишна трева и крајно време е да се озелени со нова трева, со нови садници.